Започна проектот за каскадно уредување на река Брегалница на потегот кај мостот во село Долни Балван. На ваков начин ќе се регулира коритото на река Брегалница, а со тоа ќе се намалат или целосно ќе се спречат оштетувањата на мостот, кои беа честа слика изминатиот период, особено во текот на зимата. Градоначалникот на општина Карбинци, Виктор Паунов, истакна дека ќе се работи на потегот над и под мостот. Овдека започнуваме со реализација на уште еден важен проект за општина Карбинци и токму за овој дел, а тоа е регулација на река Брегалница со каскадно уредување на потегот над мостот и на потегот под мостот по самото течение на реката Брегалница. Ова е важно заради целта која што сметаме дека треба да ја постигнеме, а тоа е стабилизирање на речното корито, не само на овој потег, туку и на самото течение на река Брегалница, а пред се за да го стабилизираме местото кое што значеше во минатото неколку пати реконструкција на самиот мост на река Брегалница, кој што итекако е важен за овој дел на населението и на општина Карбинци. Сите гравитираме токму на овој потег, движението од регионалниот пат Штип-Плачковица и магистралниот пат према Кочани и до Република Бугарија се одвива токму преку овој Над 9 милиони денари се обезбедени за реализација на овој проект. Средствата се обезбедени од страна на Министерството за животна средина со кофинансирање од општина Карбинци. Активностите треба да бидат завршени до крајот на оваа година. Да потенцирам дека овој проект е со финансиска конструкција од 9 милиони и 200 илјади денари, финансиски средства кои што се обезбедени од страна на Министерството за животна средина преку програмата за уредување на речните корита и еден помал дел кофинансирање од општина Карбинци со износ од 720 илјади денари, така да вкупната, еве, финансиска конструкција е 9 милиони и 200 илјади денари. Со овој проект и очекувам, еве, до крајот на оваа календарска година, доколку и временските услови бидат наш сојузник, да успешно го завршиме овој проект. Пред три години врнежи од снег предизвикаа штета на мостот во село Долни Балван, со што овој потег беше затворен за сообраќај.